гледате што се дешава понатаму, меѓутоа не ви го најавам сега, чекај. Ај ќе му пишам, па ќе го ставим. Ало? Неджат, ти си? Да. Шо правиш, брат? Е, дома, се вратив од школа. Како? Се вратив од школа и дома си седам. Како пројде, добро? Супер, брат. Која година си ти, кај учиш? Прва година, физкултурна. Чекај да те прашам нешто, ми требаш, ќе правам видео, брат. Јас имам братучед во Германија и треба да му купам гардероба, брат. Ама ми треба некој да дојде со мене, да одбере гардероба, за да може да ја проба да ја видиме, за да ја купам, па после тоа да му ја пратам. И сакам да го изненадам братучед ми. И сега дали ќе можеш да ми учиш, пошто колку тебе, он имаш колку, 14, 15 години? Ма не, брат, 17. Па добро, али пак тука негде сте. Да. Дали ќе можеш утре, не знам, сат време да одвоиш да дојдеш да ја пробаш, па чисто да му пуштиме после и тоа ќе се, Ако, брат, не е проблем. Ќе се подружиме. Ако не е проблем. Ајде, срце, понеделник. Така, само таму пиши ми кој период да ми кажем, за да знам. Ајде, ќе те барам, готово. Ајде. Океј, брат. Што е работа? Неджат уствари е дете кое што има доаѓано на сите мои настапи, од почетокот на кариерата ме бодри, ме охрабрува, ме поддржува, се, се буквално. И сега кога го снимавме видеово што ќе го гледате во сабота, во Истгейт, ви спремив две фантастични видеа за петок и сабота, пак дојде и не знам, некако ми го наполни срцево, дечково е, детево е феноменално и сакав да направам нешто убаво за него. Така да утре ќе го земеме, ќе идеме во Истгейт, ќе направи некоја комбинација на облека и нема да знае дека на крај, нели, ќе му ја дам на него. После ќе го носам на храна, па ќе го носам на шишање, така сакам да му направам еден убав симпатичен ден, кој што верувам дека ќе го памети и ќе му биде мило. Се гледам утре. Ајде, дечки, ајде, дечки, дојде втор. Значи, во Истгейт моментално имате прекрасен избор што сакате да правите. И јас го донесовме сега брат Неджат. Добар шопинг дефинитивно претходно треба испие добро кафе, дали е така? Да, пред добар шопинг се пие добро кафе, па за да тргне шопингот, нема ни друго. Е, брат мој. Ајде да пиеме кафе, идеме. Одбра, мислам дека топ комбинација направи. Реално нема да ме примети дека него се уште. Не, не примети. Уште нема да му кажуваме, значи ќе ги платиме, ќе ги купиме и се уште ќе се понашаме као да се за братучед ми, ќе го носиме. Не, ќе го носиме да се ишиша и после тоа ќе му даваме пари и на крај ќе му кажеме дека работите се за него. Мислам дека е топ. Браво, ова као за тебе. Види дека е врзан доле ноги. Абе, ма. Да, чекај, бе, стои. Сега ќе ме натераш да ти купувам и за тебе, ма. Ај, следен пат, може? Може, брат. Чекај, ама не ти е криво, вајда, брат. Еј, сега ми избедира, чекај, стои. Глупо ми направи, брат. Види колку добро ти стои тебе, брат. Да. Ајде, вака се договориме. Сега за братучед ми, па следната недела и за тебе. Брат, мој. Океј? Океј, брат. Ај, сега другата. Ај, позирај, позирај. Чекај, кажи што ми кажал за братучед ми, сега. Како е? Брато, среќен си? Ептен, брато. Чекај да видам. Искрен вака, значи, едва чекам да ми порасне коса за да дојдам пак, пошто Лале, што си? Мора. Ништа, идеме сега да го вратиме тоа. Сега да ги најдеме само твојот. Држи, брат, ќе ги ставам позади, па ќе ги најдеме твојот. Држи. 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 Како си помина, брат, кажи? Брат, за крај ми да го поздравиме братучед ти од Германија. Мислам дека, мислам, не е се до стварите да работи, мене ми беше битно што поминав многу добар шопинг со Лазаро. Ќе ги носи добро братучед ми? Мислам дека одлично, брат, ќе ги носи. А тебе би ти се свиѓале ли, брат? Брат, да. А ако ти кажам дека се за тебе? Лажеш сега. За тебе се. Брат. А? Ти се свиѓа? Да, многу, брат. А, брато? Да. Јас иако знаев дека, јас знаев дека мислев дека за братучед ти ги купуваме. Јас мене ми беше тоа драго што ќе пазарувам со него, мислам што ме висел. Е, здраве, здраве си ги носиш, да ти ја стекна нова година и сакам као за крај, чекај, и ова ти е од Берберот, и плюс 50 евра, да купиш нешто, храна, мана. Ќе заплатам. И нека ти биде, брато мој, ова еден пример од животот, дека ти треба да помагаш и да се бориш, значи? Затоа ќе учиш, ќе се бориш и ќе направиш побрзо. И тоа. У шок бил, ќе летим на кров. Ајде да го одјавиме заедно.